по цьому коміка кокуршум. На твой тесет тила, я справа мершум. Гуримом педігре то Нью-Йорк флоу. Де ВС трето, кога беше тежко, я бе в карт, а ти пешко. Беше жешко, сетявам, како вчера. Ние седевме на трева, дискутиравме за вера. Не за курвата, туку, за таа, во нас. Я зборував за вас, а ти збореше за клас. Имавме любов сине, я срапот ти дрога. Се заколнавме во живот, дека мора да се проба. Беше окупиран, инспириран од лесни пари. А, нека се проклети ги зема. А после те намести ја за шипка. Јас бе број еден сведок дека твојот вид е редок. Но ти тврдеше дека си чесен, законот е лесен. Кога имаш кеш, дупките ги полни спрес. Смеш, како веш, ги испрасите суди. И што направи, излезе на условно 5 години. И тргна барајки ме мене, а јас нема време. Бе фалкло, но од сосем друго племе. Ми понуди $300 за почеток. Јас одбив, бев див, но за тој бизнис не бев жив. И сив, исто како нашите згради. Од тебе зема и стари и млади. Ми се гади, ја видов симпатијата како чади. Од твоето срање, за мене брат, беше шахмат. Јас со мојот рап пропадјав како тат. А ти само тераше по својот плат. Се до тие моменти кога те сместија од влада. Средуваше бело за човекот со брада. И падна 2 години во Идризово една во шутка. Ми прати писмо, ме праша како будка. Ми тогаш бев поинаков во стилот. Гледаа во тилот сите рапери од мојот живот. И дојдов во шутка со мојот човек Боро. Две мал Боро, ти излегуваше скоро. И тогаш сватив што ти беше грешка. Те оставија сама робијата е тешка. За тебе немаше пречка. Рече трета среќа за 2 дена. Те видов со пари полна вреќа. Која среќа реков да ги имам одма правам студио. Ти дадов предлог. Ти одма рече лудило. Ми рече 7 дена. И јас ти давам пари. Ама да снимам со тебе 5 вокали. А во тоа време ке отидев и во була. Само да мрне фота. Еба на нула. Истиот ден ти се јави фрече. Чекај утре. Јас те чекав пред врата. Мирен како кутре. 6-ти ден се јави, рече немаш пари. Ги дадов за избори на едни другари. 5-ти беше 1 сат кога те барав. Ми рече отидов да се видам на стара. 4-ти се јави, рече не се слави. Паднавме на избори со моите другари. 3-ти рече ги вратив парите. Инвестирам во студио за тебе и другарите. 2-ти ми рече се гледаме утре. Локација и време во време кога се дреме. Чекав на местото во место со пот на челото. О-о, иде Марица, мислев си во станица. А ти одиш во право, ми рече здраво. Слушнав стој полиција, ми рече падна од власт твојата коалиција. Милиција не тресе, кај тебе најде пари кесе. Ти се стресе и почна да бегаш. Јас се стегав и слушнав само бум бум. Ти падна на земја, ранет од куршум. И дур да се свестам, еве сум на суд. Како сведок од Кланисток за државен лут. А ти во количка 10 години ја псаана. Ја соланец на врат и рап кариера. Ова сакам да влезе во записникот. Не пиши бриши, вака е да животот и рапот. Капиши? Godfather Part 1 2004. Кумовите на рапот во Македонија. Кумовите на рапот на Балканот. Марчо, Деко, Видо, Ближо, Жижо, Вики, Човекот Текс, Браќата по крв, Мој човек Боро, сите наши луѓе. Рапот во Македонија, рапот на Балканот, рапот во светот, да ни се фатат за курот. Ајде!